Од 40 кревети кои се на располагање во Општа болница со проширена дејност Кочани за ковид позитивни пациенти, 19 се пополнети, од нив пет пациенти се на кислородна поддршка, информираа од Општа болница Кочани. Оттаму додаваат дека во болницата во Кочани има доволно боци за кислород за секој пациент што ќе биде примен и ќе биде услужен како што е потребно. Министерот Филипче најави дека ако има потреба и хируршките одделенија ќе станат ковид, но засега таква потреба во болницата во Кочани нема. Нормално тече и тестирањето со брзите тестови, кои за кратко време го даваат резултатот дали пациентот е ковид позитивен, а истите се користат исклучиво во закажување термин преку матичен лекар. И од тие има стигнато во доволен број и се бесплатни. Преку закажување на матичниот лекар секојдневно и се вакцинираат против сезонски грип, а тече изградбата и на монтажната болница, за која Телевизија Кочани информираше подетално во претходните изданија на Дневникот.